Со положување на букети цвекења пред бистата на Народниот херој Вита Попјорданова цена, денеска градоначалникот на Штип Иван Јорданов, останати обштествено-политички организации и представници на армијата на Република Македонија ги одбележаа 78-те години од низиното загинување. За животниот пат на херојот пред присутните говореше председателот на Штипскиот одбор на Сојуз на борци од НОП Петар Мицевски. Тука во Штип, во новата средина, како ученичка во 8 клас во Штипската гимназија, брзо ќе се приспособи на средината и ќе започне својата револуционарна дејност. Но сега со уште поголем елан ќе повикава на отпор против бугарскиот и германскиот фашистички окупатор. Загина на Карадак, Скопска, Црна Гора во близината на селото Кобулич, загина минувајќи ги највисоките стрмни врвови на Шара, загинува во суди со балистите.